Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Тука сме. Поминаа првите две средби против репрезентациите на Словенија и на Црна Гора. Две победи. Очекувавте ли дека ќе имаме ваков расплет на настаните пред дуелот со Германија? Ви кажав и претходно, мислам, немавме никакви очекувања, кажавме, се договоривме, чекор по чекор, репрезентација по репрезентација, ни се отвори, имаме две победи, многу сме задоволни, но ладни глави, мирни, имаме голема шанса сега против Германија, они се апсолутни фаворити, тоа е, они имаат притисок, наше е да одиграме како до сега и ако можеме да изненадиме. Каде е нашата шанса против Германија? Каде ја гледате ви? Па истото како и натпреварите со Црна Гора и Словенија, да изиграме одбрана, одбраната ни е главно оружје на ова првенство. Се надам дека ќе биде така со Германија. Германија носи ракометар кој што е висок 210 сантиметри како замена. Фин Лемке доаѓа за дуелот против Македонија. Мислите ли дека тоа е можеби страв кај селекторот од она што го покажа Македонија, па сака да ја засили одбраната? Не знам, тоа е нивни проблем. Веројатно си имаат и они проблеми, како и сите репрезентации. Ќе видиме што ќе се случи. Ако играат како против Словенија? Да ти кажам, не ја гледав. Не знам што се случи на таа утакмица, слушнав дека имало многу, многу борба, многу исклучувања, многу, не знам, да видам па да ти кажам. Ракомет играме, нормално дека да. Супер, нека биде како што беше на претходните две средби. Се надевам.